Директорка, пријавено е пожар во кујната, во училиштето се јави, да. На овој начин, пред некој ден, учениците од Основното училиште „Димитар Македонски“ учеа како да се заштитат од пожари и други непогоди. Во основното училиште се одржа показно-тактичка вежба за гасење пожари и евакуација, во која учество земаа самите ученици. Како професионалец од областа на противпожарната заштита, сакам да истакнам дека ваквите показно-тактички вежби не се само симулација, туку реална подготовка за ситуации во кои правилната реакција може да спаси живот. Во услови на пожар или некоја друга ванредна состојба, најважните чекори се присебноста, дисциплината и претходното стекнато знаење. Токму затоа оваа денешната вежба ги опфати сите клучни сегменти, а тоа е навремена евакуација, координација со противпожарните служби, спасување, укажување на прва помош и правилно користење на противпожарните апарати. Преку ваквите активности ја подигаме и свеста за безбедноста кај младите и знаењето стекнато сега може да спаси нечиј живот утре. Нашата порака денеска е можеби едноставна, ама е многу важна. Безбедноста не започнува во моментот на несреќата, туку многу порано, со едукација, дисциплина и одговорност. Како претседателка на Ротари клуб Аеродром, горда сум што сме денеска дел од овој настан и секогаш сме да поддржиме вакви и слични иницијативи и настани. Настанот беше насочен кон подигнување на свеста и едукацијата на младите за безбедно и правилно постапување во случај на пожар и други вонредни ситуации. А преку практична демонстрација беа прикажани процедурите за евакуација, координација и навремена акција во условија на криза. Оваа вежба е значајна за безбедноста на учениците во случај на пожар, нели, како што беше денес конкретно вежбата. Од нашето училиште во вежбата учествуваа ученици од прво до трето оделение и од шесто до девето оделение. Значи, поголемиот дел од учениците и наставниците беа вклучени во вежбата. Во оваа прилика сакам да дадам благодарност до нашите ученици и до наставниците кои што го испочитуваа сето она што беше договорено, значи, беа одговорни во однос на изведувањето на вежбата. Помош! Имаме повредени девојчиња! Помош! Учениците треба да бидат подготвени од најраната возраст, значи превенцијата е значајна, треба да знаат пред да дојде до некоја опасност, за да знаат како да се справат во одредена ситуација кога ќе настане одредена ситуација. На настанот беа присутни и претставници од Дирекцијата за заштита и спасување, Црвениот крст и полицијата, што придонесе во создавањето на една вистинска слика кај учениците за тоа како изгледа еден процес на противпожарна заштита. Слика која ќе изгради безбедносната култура кај учениците уште од најрана возраст.